Градоначалник на Община Штип, почитувана председателка на Советот на Община Штип, почитувани пратеници во Собранието на Република Македонија, почитувани советници на Община Штип, почитувани представници на Армијата на Република Македонија, почитувани представници на секторот за внатрешни работи, почитувани представници на верските заедници. Искрено ви представува чест и големо задоволство што можам од име на наградените да искажам благодарноста за добиеното 8-ноемвриско признание за 2022. Ова признание е сертификат, односно верификација на досегашните залагање и активности во областите во кои твориме, но и поттик за отварање на нови предизвици, односно за отварање на нови хоризонти и нови активности. Се надевам дека ова признание, односно оваа традиција на доделување на признанието и наградата, ќе биде понатаму инспирација на едните генерации за понатамошни успеси и достигнувања, а со тоа и промоција на нашиот град. Имам чест, уште еднаш, да им честитам на наградените на 8-ноемвриската награда. Ви благодарам.